Денеска започнува еден прекрасен проект за најмладите, токму овдека во кругот на Салата Македонија, односно почетокот на Паркот на Револуцијата, могилата. Фактички, драго ми е што овој проект уште подраг ми е затоа што произлезе од Денот на идеи, од најмладите и еве, конечно се внесе во програмата оваа година за негова реализација. За два месеци ќе го имаме најубавиот скејт парк на Балканот, на кој што покрај што ќе можат да се забавуваат младите, ќе можат да се одржуваат и разни атрактивни меѓународни натпревари. Овој скејт парк, вредноста изнесува над 2 милиони денари, се обезбедени од буџетот на локалната самоуправа и ќе го збогати како содржина, значи, целиот Парк на Револуцијата и спортско-рекреативен центар. Да напоменам и тоа дека во иднина овдека ќе се градат и две нови игралишта за тенис, ќе прерасни рајската градина со нови кафези во мини зоолошка градина, постепено оваа година, исто така, со реализација на детални урбанистички план, приватна инвестиција, ќе започне и изградбата на супер атрактивен аквапарк токму во кругот на Паркот на Револуцијата, заедно со картинг патека. Што значи покрај парк, покрај едно забавно рекреативно место, ќе имаме голем број на спортски терени и забава и одмор и релаксација и спортување за сите генерации.